Добре дојдовте. Во среда јас сум денес, да речеме, во исчекување на некое ново маче на Ван Хојте и некоја пресмешна шега. Вие веројатно сте во очекување на уште еден бекстејдж. Еве ви го. Сите стереотипни вицови за снаи и свекрви паѓаат во вода кога се Блага Петреска и Ана Кондратенкова прашање. Ама со задоволство ги кажуваме сепак. Не само што не се ривали, туку често се здружуваме дома против Олег, на пример во јадење сме многу слични со вкусови. Повеќе и од мојата ќерка и од мојот син духовно со нас сме поблиску. За еден ден, за една ноќ, како кабана. Празна соба, глухо дома, тишина во лет. Почнале со забавна, продолжиле со фолк, музички доајени кои смениле правец. И еден роден ден во вистински правец, 11 години, спортско радио 90.3. Колку што е тешка и комплицирана темата политика, во Македонија исто толку тешка и комплицирана е релацијата снаа и свекрва. Ама не и во овој случај. Снаата спрема концерт, а свекрвата како дел од него. Свекрвата е не било која, туку токму Блага Петревска. Присуствувавме таму. Секој четврток во Скопје, како по традиција, звучи посебно. Уникатноста ја носи македонската филхармонија. Овој што доаѓа ќе биде од Русија со љубов, ќе биде исклучителен, зашто во фокусот како солист ќе е исклучителната виолинистка Ана Кондратенко. На концертот ќе отсвирам јас, Димитар Шостакович, концерт број 1 за виолина со оркестар, вториот дел ќе биде Чайковски симфонија, четврта, и целата програма што ќе изведам јас со македонска филхармонија и маестро Емил Табаков од Бугарија, е како едно парче душа руска, ем тажна, ем весела, ем саркастична, ем трагична. Станува збор за дамнешен сон. Овој концерт ми е од дамнешна желба, уште од детство да го отсверам. Знаев дека ми треба многу искуство за да го отсверам. И сега се осетив спремна и бев срекна кога директорката на филхармонија Маја Чаначевич ми покани да свирам со нашиот оркестар. И ако га прашав кој концерт, ја одма кажав Шостакович број 1. Оваа проба имаше поддршка плюс во публика, свекрвата Блага Петреска. Побаравме впечаток од снаата како уметник. И се дивам. Не дека моја сна, не зборувам како за сна, зборувам за еден светски уметник. Таа е стварно светски виолинист. Ке кажеш може претенциозно, точно е така. Само добар менеджер и таа би шетала по светот со незината скромност, убавина и квалитет кој што го поседува. Меѓутоа, тука е затоа што сака многу семејство. На комплиментите им немаше крај. Таа е една прекрасна мајка, таа е една прекрасна сопруга, домакинка. Ја зедовме на 20 години, а сега таа знае да зготви и традиционално јадење, и модерно јадење, да ги воспита керките, ни престрого, ни преразгалено. Зборувам престрого, бидејќи во Русија се многу построги со воспитувањето, таму нема. Детето од мало се учи на дисциплина на работа. Таа почна со моите внуки, па малку ја тука влијев малку да попушти, бидејќи некако овдека друго, друга атмосфера е. Убави зборови течеа и од другата страна. Сега, после толку фалење, јас морам, Блага, иако века дека не знае многу јазици, таа во секоја земја, затоа што гледав како се снаоѓа во Русија, сите моите, правевме свадба во Русе и сите моите роднини кои што се запознаа Блага, не ја разбираа, не зборува, ама све ја разбират, ја засакаа како своја. Значи, Блага покрај, сега, не биде, се фалиме една со друга, ама вистина е така, тоа вистина мислам. И со тоа што бев на 20 години, која ме зема, ме бев позатворена, бев по, така, по песимистична би кажала. Овде се отворив, овде се научив на позитивно мислење од пак од Блага тоа. Се подсетија на првата средба. Првпат кога влезе од само од влезната врата, јас и ќерка ми ја чекавме и мојата ќерка извика: "Лепотица." Видов две
Aj на смени, што на смени, да, ама таква љубов осетив, одма од врата влезна. Ако мисла дека Ана ми е внука тие, што не ја пратат класичната музика, кој ќе шетаме, вика внука ти блага, не викам снајката е. Али пак ќе кажам, незините квалитети ретко кој ги има. Добриот однос не е нешто што се глуми. Кај нив две, дека супер си функционираат, се гледа од километар. А вела дека синовите често и несвесно се влюбуваат во некои карактеристики кои ги препознаваат кај потенцијалната сопруга, а ги забележале кај својата мајка. Во што се слични Блага и Ана? Прво што сме дисциплинирани двете, јас не можам да се рамнам со незе во знаењето, бидејќи таа зборува неколку јазици. Светот го шета и го знае на прсти, може да се снајде и со техника, и со виолина. Таа го научи македонскиот јазик за месец дена, што јас не можам да го научам рускиот. И честитам во секој случај, таа е многу повисоко од мене. Често се здружуваме дома против Олег, например, во јадење сме многу слични со вкусови, во размислување некои за живот, многу сме слични. Много. И не сме, може би, не личиме вака на изглед, ама духовно многу сме слични. Може би затоа Олег ме одбра мене. Дури повеќе и од мојата кирка и од мојот син, духовно со нас сме поблиску. Зашто некако растењето не беше исто. Од бројните песни на свекрвата, Ана си има една омилена. Сите песни се убави, ама кога Олег, уште не ја знаев Блага, ми даде CD на мајка ми, еве слушнеа, и одма се фатив за последна, баш во тоа CD беше последна. Песната може се, само не ја слушав, убав целот CD, ама таа не можев да ја одолеам. Песната е да ти каже, што не може. Во меѓувреме неуморната и позитивна Блага Петреска си ниже нови песни. Студена солза, студена, а јас сум студена. Па јас сега го промовирам мојот спот, Студена солза. Сите ми рекоа да не сум го снимала во 20-тите години, бидејќи сум изгледала убаво. Ама јас си викам, не, ја претпладне сум баба, навечер сум еве помлада, така да зависи од тоа. Од амбиентот ја така се однесувам и така изгледам. Нешто пред крај резимиравме. Сите оние вицеви, шеги, насметка на нели односот с наја свекрва, вашиот случај апсолутно паѓаат во вода. Ама со задоволство ги кажувам сепак. Да? Сите ги собирам. С наја свекрва не знам, тоа ми е мене застарело мислење. Значи, ако почитуваш личноста, треба да си срекна, што сум, јас сум пресрекна на Господ што ми ја дал оваа сна, што го сака мојот син и тој лезе, што се нашле и новиот години дојдов до заклучок дека треба да се земат од иста професија машот и жената за да се разбираат. За време на пробата во публика беше и Олег. Во име на разбирачката меѓу партнерите од иста професија, додадоа. Блага ми дава огромна поддршка за овој концерт, ама Олег, бидејќи знае колку кошта тоа, свирењето, тоа знаењето сега во концертот што ќе го покажам, тој од семе оградова, од домашни работи, од обврски, Блага ја брка, например, не, деца. Се си вршиш па на овај концерт, а ти се вршиш дома домашната работа, јас се чудам. Таја, и сега те гледав, ти разговараш и свириш, разговараш, а друг да ќе умре од трема прво. Па јас се чудам, на вистина. Доволно сигурно сум во, може би затоа немам трема. Ја немам та трема што не можеш да свириш. Дај чека да излези да. Да, едва ја чекам тоа. Да покажи тоа. Тоа што... возбудата ја. Тоа е дека го носи во себе, дека е роден уметник. Уметник. Што вика Толстој, уметност е да покажеш чувства. Значи да пренесеш чувства, дали со слика, дали со музика, дали со писмо, со пишување. Да пренесеш чувства. Е, тоа ќе правиме во четврток, ќе пренесуваме чувство од Русија во Македонија. Не постои прирачник или водич за развивање на квалитетен однос на свекрва. И не се сите свекрви за во ист кош, ниту пак се сите снаи цвеќе за мирисање. И меѓу едните и меѓу другите има и такви и такви. Едноставно треба да си се погодат. Нема правила, има стереотипи. Ним им се противат овие две талентирани и позитивни дами. Едната во четврток ќе донесе парче душа од Русија во македонската филхармонија, другата ќе ја наполни својата душа од публика. Браво за енергијата на двете!
Бевме и на еден роден ден кој веќе се случи. Прославуваат точно 11 години. Спортско радио, нека ви е со среќа. Во понеделникот, во присуство на голем број спортисти, деловни партнери и луѓе од македонската естрада, Спортското радио со посебна свеченост го прослави својот 11-ти роден ден. 24 часовно спортско информирање и многу успешни проекти. Како започна оваа приказна и како е да се биде на позиција главен директор на Спортското радио? Приказната почнува многу одамна, меѓутоа официално бројаме 11 години. Генерално размислувавме како да се разликуваме од останатите медиуми, бидејќи започнавме ние многу одамна, некаде 92-3 година со оваа работа. Одлучивме дека тоа е спортот, спортот ги спојува сите, спортот го сакаат сите и дојдовме до идеја која што до ден денеска обстојува. Што е она по која што се разликува Спортското радио од останатите медиуми? И луѓето научија дека на таа фреквенција 90.3 секогаш наоѓаат тазе вести, на секој саат спортски вести, спортски информации, директни преноси и едноставно тоа е една од разликите. Втората разлика е што кај нас нема политика. Третата разлика е што имаме можам сега со малку субјективно да кажам, а и објективно имаме одлична музика која што доста веќе сме со шовинистичко машко радио и дамите не слушаат затоа што таа музика дозволува и оние кои што не ги интересира спортот да бидат на нашата фреквенција. Кој настан може да се издвои како најуспешен од изминатата година? Пример, лично јас бев во улога на репортер кошаркарското првенство во Хрватска, каде што во Загреб се трудевме на начин наш специфичен како спортско радио да известуваме за настапите на кошаркарската репрезентација. Сега бевме во Полска, каде што известувавме за ракометот, штета што немаме повеќе успех. Меѓутоа, се надевам дека наредната година или оваа година веќе ќе спортското радио ќе биде на Олимпијада, каде што ќе имаме представник. Како што си ја редот, си подадовме рака, си честитавме и посакавме многу прослави заедно. Гостите насмеани, ние задоволни, но прославата не е прослава без драбица. Вечерва се прославува 11-тиот роден ден на Спортско радио. Кои се вашите чиститки до ни? Па со Спортското радио имам долги години, имам искуство, имам и соработка со Спортското радио. Значи секоја година, од година до година се подобро им се манифестациите и секогаш изборам кога возам кола, значи го слушам Спортското радио, секогаш точни информации добивам од целиот спорт. Секако би сакала да упатам огромни честитки до тимот на Спортско радио, до Зоки, Тони и така натака целата екипа. Ние се дружиме во, да речам, еднаш во годината и на овој настан, меѓутоа и на настанот каде што се играат фудбалски надпревари помеѓу екипи од различни професии, од различни области, така што имам учествувано на она што го организира Спортско радио како фудбалерка, иако не сум многу спортски тип, меѓутоа убав настан да се дружиме и да се забавуваме и малку да го надградиме спортскиот дух. Не знам дали сте знаели или не, ама јас едно време работев за Спортско радио и тој период го паметам како многу убав период. Мило ми е што релацијата со колегите и со работниците од Спортско радио ја продолживме низ годиниве. Редовно сум тука на секој нивни роденден, освен на минато годишниот, јубилејниот 10-тиот, кога има поврски, но затоа еве сега, даде Господ на 11-тиот да се собереме. Мило ми е што радиото котира одлично, што прославуваат ете од година в година се поголем број на успеси, се поголем број на години успешна работа. Од срце ќе им посакам вака да продолжат и во иднина, да бидат многу слушани, да бидат дел од секој невието на целата македонска јавност. Да слават 111 години роден ден, само ние нема да доживееме да го видиме тоа. Им посакувам многу позитивна енергија во етерот, како што ја имаат и до сега, многу успешни години, да не биде клише, да не бидам досадна. Им посакувам да следат многу убави спортски надпревари и се разбира да пренесуваат само победи за нашите репрезентации без разлика во било кој спорт. 11 години во било што да се обстои во оваа наша држава е наистина успех. Така да ете и до нив големи чести. Им честитаа на свој уникатен начин, но и признаа колку тие покрај своите професии и ангажмани ги следат спортските настани. Можам да кажам дека програмите на Спортското радио се пандант на светското ниво на радијата, што се особено на спортските радија, пошто целата енергија е фокусирана
на спорт и убавините и негативното и позитивното спортот го известуваат, што е многу добро за денешницава. Не следам многу спортски настани, значи на вистина морам да признам дека не се разбирам многу спорт. Секако набивам за Македонија на оние европски првенства, на надпревари каде што, да кажам, се гордеам нели со ракометарите, со сите оние кои што имаат успеси, кошаркарите и така натака. Да ги следам, меѓутоа со посредство на спортско радио, со посредство на медиумите, лично да присуствам на спортски надпревари, за жал имам многу малку време. Единствено кога се работи за навистина некое големо спортско дерби, па тогаш можам да одвојам време и да седнам на трибина и да навивам, меѓутоа за жал не толку често колку што би сакала навистина. Индиректно сум поврзана исто така со спортот, затоа што сум менеджер на клуб во мал фудбал Железарец, па ги следам нели резултатите и сето она што се промовира на спортско радио и се разбира ги слушам и моите песни на оваа фреквенција. Значи две причини за да слушам спортско радио. Спортот ми е во крвта, а спортското радио во главном во кола. Значи наместено ми е на број 1 и секогаш кога сум во кола слушам спортско радио. Широки насмевки и големи очекувања за во иднина. На сета ова убавина ние само ќе го додадеме следното. Никогаш да не ги загубите енергијата и еланот за нови содржини и свежини во етерот. Навиваме за вас. Среќен роденден, Спортско радио. Не знам дали ги паметите почетоците на фолкерите, ама дел од нив за старт се обидоа во забавната музика. Ние ги пронајдовме и ви ги сервираме. Многу македонски уметници кои денес важат за доајени на македонската народна музика, своите почетоци ги имале во забавната. Примерите се ретки, но сепак ги имаме. Виолета Томовска, која денес важи за дива на народната музика, своите почетоци ги имала во забавната. Незината приказна започнува вака. Тоа спонтано се случи. Јас како млад интерпретатор започнав на микрофонот е ваш, на радио Скопје, кој го водеше Ѓоко Ѓоргиев, и имав желба тогаш учествував во културно-уметничкото друштво Орце Николов како интерпретатор на народни песни. И јас отидов таму да се надпреварувам на тој настан, значи со народна песна. И мене ми викаат, молим те, имаме Виолета доста интерпретатори со народна песна, молим те да испееш забавно. И јас викам, што да пеам сега забавно? Се ределе низа забавни мелодии со подпис на познати македонски композитори. Беше мој, беше мој, беше многу, многу драг, си од нас станав со сонце ночи свој. За еден ден, за една ноќ, како кабана. Во оваа група ќе сместиме уште една дива. Тој ветер ти, што носи надежи нови. За своите почетоци ќе каже, младоста оди со забавната музика. За Блага Петреска во далечната 67 година предизвик бил фестивалот во Суботица, каде со изведба во живо добила прва награда за интерпретација. Тој убав ден за нас ке дојде во Многумина за ова изведба на Петреска ќе кажат македонската Нина Симон. Ова се само почетоците. Подоцна Блага Петреска и незините кореографии и гестикулации не асоцираат на македонската народна музика. Љуби ме до зори, во мене на гори, љуби, љуби, не чекай. Не ме пуште дома, не кем да су вома, рака моја побара. Уште еден доаен за кого препознатлива е песната. Ѓоко Дончев пред 43 години започнал со градење на музичката кариера. И тоа изгледало од прилика вака. После добивање на прва награда на прв аматерски глас на Македонија, 69-70, јас бев пратен во Врнијачка бања за најдобар глас на Југославија. Па за некоја среќа и таму добив награда прва.
pa snimi ploča. Prazna soba, gluho doba, tišina vole. Валандово фолкфест – првата скала во народната музика. И се нижеле. Во помладата генерација на македонски изведувачи, чија кариера започнала во забавната музика, е и Благоја Грујовски. Верувале или не, ова момче кој имаше забележителен настап со окавал во раката на еден од најреномираните македонски фестивали, некогаш одлично се снаоѓал во рок бенд. Јас почнав како рок музичар, свирев саксофон во неколку скопски групи и тоа ми беше првата моја музика. Кратко потоа се случил и првиот настап во народната музика. Света моја младост, мрхумилина, во далечина. Ама само срце верно ја носам, мојата љубена. Македонскиот шлагер пак, Драган Мијалковски, од забавно се проба во народно, преку старата скопска чаршија, па се до Дојди Милено на Перниче Бело. Но тоа беше еден краток период. Препознатливоста за Драган Мијалковски остана она како што и рековме во воведот за него, македонски шлагер. Одлуката во ниту еден случај не им е погрешна. Дали народна или забавна музика, ги имаат песните кои ги отпеале за идните генерации. Песни кои оставиле силен печат во македонската музика. Не знам кој за што го чекаше април, јас лично за многу сонце, ама еве и февруари е баш нежен. Се гледаме и утре во четврточното издание на Backstage и ден потоа секако ќе ви испратам на викенд. Чао!